Розе Кадилак е новата песна на Нокаут, која наскоро ќе прозвучи во етер. Ова ексклузивно за ДУМ.МК го открија Франц и Пере од Нокаут, минатата недела во Велес, како учесници на хуманитарниот концерт „Сакај за да бидеш сакан“, одржан во дискотеката Даунтаун. Велешани имаа можност по долга пауза да уживаат во настапот на групата Нокаут. Иако со густа агенда таа вечер, момците од Нокаут одвоија време за нивната верна велешка публика. Па во моментот сме сконцентрирани на студиска работа, подготвуваме нов албум, што треба да искочи за месец-два, така да сме малце, да кажам, сокриени од јавноста и работиме на тој нов материјал. И после тоа ќе иде една голема промоција низ државата, па можеби и надвор. Се разбира, ние незадоволни од ваквиот општ одговор, инсистиравме да ни откријат нешто повеќе. Имаме доста песни кои се веќе во етер пуштени, но мора ние сепак тоа да го заокружиме на еден носач на звук, така да ќе има доста познати хитови што сме ги имале во минатото, но ќе има и нови песни. И сепак, ДУМ.МК инсистираше на ексклузива и ја доби. Ексклузивно за вас, тие го открија името на нивната нова песна. Еве како, на пример, името на новата песна и се вика „Розе Кадилак“. Таа вечер Нокаут помогнаа да се соберат дел од средствата за опремување на игротека и вежбална за дечињата кои посетуваат градинка, како и за децата со церебрална парализа. Пере и Франц ги прашавме што за нив значи зборот хуманост. Од срце за срце претставува хуманоста за мене. Значи, да ја споделиш добрината што ја носиш во себе кон другиот. И тоа е и едно широко отворено срце за сите околу нас. Хуман пред се, значи, хуманоид, да се биде човек. Човек е титула. Ние забораваме да ги негуваме како битија правите вредности и вакви настани се добродојдени да не потсетат дека треба стварно да сме човеци. Бевме и повеќе од радознали. Ги прашавме кога планираат да се вратат во Велес. Ветија дека тоа ќе биде многу скоро и со голем солистички концерт. Па се надевам што побрзо. Пошто сега сме вечерва, заради времето и заради организацијата сме само јас и Пере на плејбек. Обично и не прифаќаме такви настапи повеќе, но се со цел, нели, хуманитарниот концерт да биде што поуспешен и прифатиме и така. Така да, следниот пат кога ќе дојдеме, ќе дојдеме со полн арсенал, со девет луѓе бенд. Целовечерен концерт, се разбира. Целовечерен концерт. Затоа што ова не е наш целовечерен концерт. Но се надевам навистина дека ќе дојдеме набрзо, како што кажа колегата, во Велес, не сме биле многу одамна, значи да направиме еден солистички целовечерен концерт со цел бенд и можеби ќе имаме уште некој гостин, тоа нека биде изненадување. Не сакавме да им одземаме повеќе време, па ги оставивме да се подготвуваат за настапот. На велешани им приредија добра забава, кога сите во еден глас ги пееја хитовите на Нокаут.